Претседателот на Штипскиот совет Јане Миланов тврди советниците од ВМРО штетат и на себе и на градот. Констатацијата тој ја темели на последната седница на советот, кога опозицијските советници ја напуштија салата, иако на дневен ред имало точки од исклучително значење за градот и граѓаните. Кулминација на нивното неодговорно однесување беше моментот кога ја напуштија седницата на советот, токму во моментот кога почна расправата по однос на планот на програми за развој. Станува збор за план што е составен дел на буџетот за 2020 година, а се однесува за тригодишен период во кој се дефинираат правците на развојот на општина Штип, дефинирајќи неколку основни приоритети. Оваа прилика сакам да искористам и уште еднаш да апелирам и да ги повикам колегите советници од ВМРО-ДПМНЕ политика да водат таму каде што е местото, а во советот сите заеднички да се фокусираме кон она за што сме избрани од граѓаните, тоа се заложби и настојување за решавање на локалните проблеми. За разлика од Миланов и советничката група на СДС, советниците од ВМРО како претставници на народот во советот ги застапуваат интересите на граѓаните, возврати координаторот на советничката група на ВМРО-ДПМНЕ во Штипскиот совет. Со оглед на тоа што мнозинството во Советот на општина Штип, предводено од Социјалдемократскиот сојуз, грубо ги прекрши деловничките одредби и ја наруши процедурата при донесување на одлуки, советничката група на ВМРО-ДПМНЕ нема да носи одлуки на седница на која очигледно очекувавте да бидеме обичен декор. Ние како партија со нашето присуство нема да дадеме легитимитет на сомнителни одлуки кои ќе демонстрираат непочитување на процедурите од оние кои имаат обврска најодговорно да го прават тоа, а тоа се избраниците на народот. Истакна во писменото соопштение координаторот на советничката група на ВМРО-ДПМНЕ Иван Јорданов.